Денес на свечена церемонија, доктор Бошо Милошевски, градоначалник на општина Долнени, и доктор Бертран Демулан, претставник на УНИЦЕФ, официјално отворија Центар за ран детски развој во селото Десово, при што тоа е првата установа за предучилишна возраст во целата општина. Десово е едно од 37-те села во општина Долнени, кое сѐ до денес немало никаква предучилишна установа, без оглед дали тоа е градинка или центар за ран детски развој. Значи, прв центар за едукација во нашата општина. Го одбравме точно селото Десово, пошто е едно од поголемите населени места во општина Долнени и со мешана етничка структура. Значи, тука живеат и македонци, и бошњаци, и албанци, така да уште од мала возраст учениците да се дружат и да учат за образованието. Целта е, значи, подготовка на учениците за нивното 9-годишно образование. Значи, тие веќе да имаат една континуирана навика, да стекнат една рутина, значи една навика за учење и за посетување на така на настава. Во моментов, услуги на згрижување во градинка се достапни само во 45-те од 80-те општини, и тоа главно во урбанизираните градови. За жал, за многу општини отворањето градинка не е можно поради трошоците за општината и родителите. Неодамнешните реформи со кои се воведоа разновни услуги сега обезбедуваат алтернативи. На формирањето предучилишни установи не треба да се гледа како на трошок, туку како инвестиција во човечкиот капитал и во економскиот и социјален развој, рече доктор Бертран Демулан, претставникот на УНИЦЕФ. Ова е третиот центар, меѓутоа веќе имаме список на села, 8 до 10, кои планираме да ги отвориме во текот на месецот март и понатаму. Примарен партнер е Владата на Република Македонија и ние всушност УНИЦЕФ ги поддржува нивните напори за подобрување на состојбата во раниот детски развој, а Т-Мобайл фондацијата е само еден партнер кој во случајов дава финансиска помош. А до отварањето на овој центар ние претходно требаше да работиме со Министерството за труд и социјална политика, бидејќи вие знаете, само во земјата постојат само градинки, а во рурална средина како што е ова село, многу повеќе одговара Центар за ран детски развој. Центарот за ран детски развој во Десово е трет центар отворен како дел од иницијативата „Првите пет најважни на свет“. Првите два беа отворени во селото Селце, општина Тетово, и во селото Јаргулица, општина Радовиш. Со средства донирани од фондацијата Т-Мобайл за Македонија ќе се отворат најмалку осум центри.